моментот се опожарени повеќе од 500 хектари борова шума на локација помеѓу селото Близанско и селото Требовле во општината Македонски Брод и во близина на езерото Козјак. Четири дена се обидуваме да добиеме помош од државата, посебно од Дирекцијата за заштита и спасување. Имаше денеска и вчера на мала и денес една мала интервенција од помош од воздух, меѓутоа тоа не беше воопшто доволно да се изгаси пожарот. Постојано бараме помош од секого во државата, вклучувајќи и армијата. Известени сме дека ќе излезат во пресрет, дека ќе испратат хеликоптери за гасење на пожарот, кој навистина многу брзо напредува со оглед на тоа дека станува збор за борова шума. Но директорот на Дирекцијата за заштита и спасување не сака да побара помош од армијата, не знам од кои причини и не знам кој ќе ја сноси одговорноста за ова. Мислам дека во текот на ноќта ќе се изгубат повеќе од 2000 хектари чиста борова шума. Во моментот на терен се само екипи на Македонски шуми, и тоа неколку луѓе кои не се доволно да се справат со оваа криза, вклучувајќи и жителите на селото, кои се исто така во мал број. А претставува ли закана пожарот за некои домови, за некои куќи во селото? Да, претставува закана, затоа што веќе се приближува кон двете села и претставува сериозна закана да се запалат и имотите, практично постои опасност по животите и по имотот на жителите на овие две села.